Согласно календарот за зголемување на акцизата за цигарите, од 1. јули 2015 година е предвидено поскапување од 3 денари за кутија цигари. Новата повисока цена во продавниците на Македонија треба да почне да се применува на стартот од летото, доколку производителите не решат тие да ја компензираат. Граѓаните од Струмица со поделено мислење за покачувањето на цените. Јас не сум пушач, нема заливаш. Значи, дали смета дали е потребно тоа да се качуваат или да не се качуваат цената на цигарите? Ама за економско состојба не е потребно. Оти тешка е состојбата наша. Економско состојба. Тешко и сметата дека не треба да се качува. Да. Јас мислам, ти гласува. Значи, треба да се покачи цената цигарите? Да. Мисля, не го пошел, не го потребувам. Значи, тие што пушат, они треба да го мислят на тоа? Они нека си го мислят тоа. Зголемувањето од по 3 денари на цигарите се предвидува се до 1. јули 2016 година, пошто во наредните 7 години тие ќе поскапуваат по 4 денари за кутија годишно. Ваквиот тренд на покачување за 8 години драстично ќе ги поскапи цигарите во земјава, па така најскапата кутија цигари која денес чини 120 денари, за 8 години ќе достигне цена од 154 денари.